Министерот за животна средина денес во пробиштип на лице место лично сакаше да чуе од градоначалникот што се случува со изградбата на водоводите во Кундино и Турско Рудере. Се надеваме дека проектот за село Кундово ќе заврши набрзо, работите одат според предвидената динамика, исто така и за населеното место Турско Рудари, се надеваме дека општината дополнителни средства ќе најде за да го заврши проектот. А состојбата на терен изгледа вака. Водоводот во селото Кундино набргу ќе биде завршен и дека конечно после многу години граѓаните од ова населено место ќе имаат вода во своите домови. Исто така, првата фаза од водоводот во селото Турско Рудари тече со динамиката која што е предвидена во договорот. Но освен за водовод, градоначалникот од министерството и министерот имаше конкретно барање. Час поскоро да се среди состојбата со хидројаловиштето. И се надевам во наредната програма на владата и во наредната програма на Министерството за животна средина ќе влезе и овој најголем проблем од еколошки аспект со кој што се соочуваат жителите на Пробиштип. Пробиштип е еколошки најкритична точка, па не случајно овде се вршат и најчести контроли. Под лупа на министерството се рудникот, јаловиштето, фабриката за акумулатори, а во иднина на агенда ќе биде ставена и леарницата. За сега, резултатите од мерењата на воздухот даваат добри резултати, но тоа е состојба која се менува од час на час. Доправо треба да се види што апаратите ќе покажат во зимскиот период, време кога поради маглата загаденоста на воздухот е поголема.